Изминатава 2015 година измина со бројни успешно реализирани проекти во Зоолошката градина во Битола. Меѓу нив можат да се вбројат и збогатувањето на животинскиот фонд, како дел од програмската определба. Исто така беше спроведен видеонадзор со средства од редовните посетители. Својата секојдневна програма Зоолошката градина ја збогати со детскиот фестивал Зоофест, што понуди многу забава, дружење и креативно творештво. А како најнеопходен простор изминативе години, а успешно реализиран, беше и летната едукативна училница, која уште при самото свечено отворање се искористи за многу музички и едукативни настани. За да може да одговори на тековните предизвици, Зоолошката градина во своето работење мора да го прифати современиот концепт на функционирање на институции од ваков или сличен тип, односно да ги подобри своите перформанси и да ја добие улогата и значењето што современите зоолошки градини го имаат. За таа цел, за оваа зима, менаџерскиот тим ги заврши сите подготвителни активности за заштита на животните и кафезите, односно обезбедени се доволни количини храна, односно пченка, пченица, луцерка и сончоглед за тревопасните животни. А како друг значаен момент е и веќе инсталираното топловодно греење во двете живеалишта за мајмуни. Измина 2015 година. Зоолошката градина во Битола имаше многу реализирани проекти и активности, со што еве сведоци се и нашите граѓани, битолчани, но и пошироко. Зимата сѐ уште не е започната, но се надеваме дека набрзо ќе заврне снег. За таа цел, Зоолошката градина во Битола секогаш се грижи за своите животни, односно за своите граѓани, нели, во Зоолошката. Она што е ново во Зоолошката градина во Битола е тоа што има веќе инсталирани топлотни греења токму на две живеалишта на, ете, омилените животни, мајмуните. Па затоа, ви предлагаме без оглед на времето, повелете во Зоолошката градина. Знајте дека секогаш можете да се одморите, да се релаксирате и се подразбира, барем она што е најважно, е најмила и најведра и најпозитивна за најмладите. Според акциониот план за развој на Зоолошката градина се најавуваат и други проекти, со што подолго време ќе се инвестира во сите сегменти од работењето на оваа јавна општинска установа.